Неверојатна понуда од туристичката агенција Медитеран за 8 март. Три дена и две ноки со појадок и вечера во суперлуксузниот спа хотел Гарденија во Банско. За само 69 евра на располагање се затоплен базен, джакузи, парна бања, сауна и турска бања. Во Сандански три дена и две ноки со појадок и превоз до спа хотелот Свети Никола за само 75 евра и три дена со два полни пансиона со вклучен превоз во Соко бања за само 79 евра. За 8 март Медитеран ве води во атрактивните Истанбул, Будимпешта, Виена, Рим и Краков. Е ова на вистина никој не го нуди.